Многу од професорите во основните и средни училишта во Велес користат свои лични уреди за реализација на онлайн наставата. Многу малку училишта се опремени со електронски уреди преку кои наставниците ќе одржуваат истата. Собствени уреди користат и наставниците од средното стручно училиште Димитрија Чуповски во Велес. Во моментов училиштето не располага со толку апарати за да може да се даде на секој наставник. Тие носат апарати од дома. Без никаков проблем и се уклучуваат, можете да видите, ја држат наставата. Директорката и јавно им се заблагодари на наставниците за оваа постапка, инаку Општина Велес распише јавен повик за лаптопи само за наставници, но не и за ученици кои што немаат уреди за следење на наставата. Бројот на уреди што недостасува во училиштата е 300, во основните 208, а во средните 92.